Бугарскиот патриарх Неофит во врска со иднината на приближувањето меѓу Бугарската православна црква и Македонската православна црква Охридска архиепископија, вели дека има консензус за главните прашања на иднината. Според него, предстојат интензивни средби и разговори. Ние се обидуваме да се изслуша со внимание, да го одржиме добриот тон, да се сретнеме со архиереите и со луѓето од кои зависи приближувањето на ова прашање. Фала му на Бога, имаме консензус за главните прашања на идното единство. Прашан дали ќе учествува на предстојното одбележување на 1000 години од основањето на Охридската архиепископија, Неофит за БГНЕ се рече дека ќе се размисли како ќе се одбележи овој датум. Ќе размислиме како да се одбележи овој датум, со Бога напред. Ние се стремиме да му служиме на Христовата љубов и мир. Македонската православна црква во минатата есен побара БПЦ да биде нејзина црква мајка. Бугарската православна црква го прифати барањето на МПЦ, пошто се формираше специјална комисија за решавање на прашањето, а веќе беа одржани првите средби. Улогата на црква мајка на Бугарската православна црква е да се избори за автокефалност на Македонската православна црква Охридска архиепископија и да бара нејзино признание од страна на другите цркви. Инаку, барањето на МПЦ Бугарската православна црква да биде нејзина црква мајка најде на остри критики како од верниците, така и од одредени свештени лица кои отворено зборуваа против овој потек. Патриархот Неофит на 7 јануари се сретна со Вселенскиот патриарх Ватроломеј, каде што служеше миса во обновениот Свети Стефански железен храм во Истанбул. Потоа двајцата духовни пастири имале разговори што влијаеле на темата Македонска православна црква Охридска архиепископија.